Грчкото МНР јасно и недвосмислено. Нема признавање на македонската нација и македонскиот јазик. Во обид да им ги објасни на грчките граѓани придобивките од Преспанскиот договор. Атинската дипломатија конкретно и без заобиколување дава одговори кои би требало да бидат сосем јасни и за македонската јавност. На прашањето дали ние ја признаваме македонската нација и македонскиот јазик се нуди повеќе слојно објаснување. Прво дека Преспанскиот договор го дефинира само државјанството на граѓаните на соседот, што е правна врска меѓу граѓанинот и државата. Потоа дека ПРМ формално и потврдило на Грција преку меморандумот за разбирање кој е правно обврзувачки за ПРМ, дека употребата на терминот националност во англиската верзија на Преспанскиот договор се однесува само на државјанство. Се нагласува дека отстапувањето во сила на договорот државјани на Северна Македонија ќе се додава на сите патни исправи во државјанството. Конечно стои во одговорот на грчкото МНР, измената на уставот на БРМ вели дека државјанството не ги специфицира, ниту пак ја утврдува етничката припадност на граѓаните на земјата, што е обврзувачки за БРМ во вербалната белешка испратена од Скопје. Според ова, договорот не го признава македонскиот народ или македонската нација. Освен тоа, договорот не го негира правото на грчките граѓани да ги нарекуваат граѓаните на нашата соседна земја според условите што ги користат денес. На истото место се дава и одговор во врска со јазикот. Се појаснува дека на конференција на Обединетите нации во 1977 година македонскиот е признат како службен јазик, но се додава договорот експлицитно вели дека службениот јазик на соседот спаѓа во групата словенски јазици, не е поврзан со античката грчка култура на Македонија и не е поврзан со историјата, културата и наследството на грчка Македонија. Според тоа, грчките граѓани го задржуваат правото да продолжат да се однесуваат кон горе наведениот јазик под условите што ги користат во моментов.